Сопственик на стара куќа во кочанското село Полаки вчера пронашол 17 стари златни лири, што е речиси половина килограм злато. Колку време златото било таму не знае никој, но сопственикот го нашол многу среќно. Имено, старата куќа од наследство тој неодамна ја пазарил и продал на италијанец. Брзајќи да се исели во договорениот рок, тој товарил сѐ што има. Пред да замине од куќата, конечно вниманието му го свртел стар чорап кој со години стоел над единствениот прозорец. Го зел со намера да го фрли, но бил многу тежок. За кратко сфатил дека во рацете има богатство. Половина килограм злато, кое што со сегашната цена на берзата вреди 16.000 евра. Речиси во исто време и без да знае што се случило, италијанецот ги сменил плановите и се откажал од купувањето на куќата. Ова дополнително го усреќило полачанецот, но му донело други проблеми. Имено, приказната за пронајденото злато брзо стигнала до неговите роднини, кои сега му бараат дел од него. Сметаат дека роднината ја заслужил куќата, но не и златото, па случајот може да заврши и на суд. Вториот дел од случајот е тоа што освен нив по златото во Полаки и околу него тргнале многумина диви копачи. Анонимни соговорници на телевизија Стар тврдат дека, понесени од надежта дека таму некаде има скриено богатство, тие веќе работат и дење и ноќе. Исто како и многу сопственици кои деноноќно и кришум сега го пребаруваат секој сантиметар од нивните куќи.